Ако не бркаат мечки или пак избие пожар, за нас не треба да се секирате. Во нашето студио ќе го имаме Стојанче Ангелов, директор на Центарот за управување со кризи и прв човек на партијата Достоинство. Како успеа да ја избие битката со Талат Џафери, кој предложи негово разрешување и да остане на тронот? Ќе зборуваме за бранителите, за ветувањата дадени кон нив, но и за она што е остварено. За старо-новите коалиции, за односот со Ковачевски и со Заев, но и за очекувањата од новата коалиција со ВМРО-ДПМНЕ и Христијан Мицковски. Ќе видиме дали керамидите му донесоа голем успех, дали подобро беше бркањето на мечки или пак гаснењето на пожар со помош на гранче, поради тоа што ресурсите се толку. Среда, 21 часот, Прва ТВ МК, YouTube каналот, кој треба да ви биде добро познат, ќе биде местото каде што ќе може да не гледате во живо. Да поставите прашање и да добиете одговор. Бидете со нас.